Ова утро тоа е Костадин Делимитов, како домаќин на оваа дебата. Костадин Делимитов погодив конечно, така. И негов гостин е Маријан Ристевски, председател на Конфедерацијата на синдикалните организации на Македонија. Добро ви утро. Добро утро и на вас и на гледачите. Јас да ве прашам вака за почеток, си посакавме сите добро утро. Колку му е добро утро на работникот во Македонија? Па верувате, многу тешко денеска работникот преживува, едва и врзува крај со крај. Меѓутоа, ние сме затоа тука како синдикат да ги даеме малце пострек, малце храброст, да настапуваат похрабро. Еве и денеска има наш синдикат во здравството протестираат од 10:30. Имаме најави и други синдикати, се надевам дека мора борбата да продолжи, зашто верувајте од другата страна имаме луѓе кои што нема слух, најверојатно не живеат во некој друг свет, работниците во друг свет. Сега се обидуваат со тоа со платите да нешто да намалат, да кажат и тие дека губат некоја солидарност, меѓутоа... Дали солидарност или за да не бараат другите повишица како што добијат тие? Бидејќи споменавте да се слуша нивниот глас. Секојдневно ние знаете во овие контактни емисии ги слушаме гледачите и една заедничка констатација нивна секојдневно е дека нас никој не слуша. Работникот го слуша ли никој? Верувате, јас се подолг период се занимавам со синдикат, онама кај што работниците се единствени, се цврсти тоа како слушаат. Еве ќе ја спомнам колегите железничари. Железничарите кои штрajkуваат, цела држава се треси, они сакаат да пробаат со некој притисок. Јас сум кажал, со притисок никој не ги скаши железничарите, затоа примерот наш, бидејќи јас работам во Зеница, го дам и на останатите колеги вработени во било кое предпријатие или институција. Ако се единствени, јас сум осетил што значи и да е немојќен работник, кога сум преговарал, бидејќи немаме моќ, ама сум осетил и знаете какво е тоа чувство кога осеќаш дека горд, од другата страна имаш дали министер, дали и премиер, и председател на држава. Спимаш да не зборам некој директор колку се тие немоćни во тој случај кога работникот е моќен. Затоа еве од овде користам приликата да пратам порака, работниците ако се единствени не може никој да ги скрши. Колку да те прашам пред рекламите за кои ќе се главните прашања или сакаш да го ставиме тоа после рекламите? Ти ги постави најглавните прашања, но да? И најави дека за политика ќе збориме, не, политика ќе збориме, ама повеќе ќе збориме за економските состојби кои што ги диктира политиката, нели? Секаде инволвирана. Ние разговорот му ставаме наслов граѓаните осиромашуваат, функционерите уживаат и ќе додадеме уште една работа, извршителите тријат раце, зашто и тоа имате проблем. Таму има и други структури, адвокати, нотари. Адвокати, нотари и се на куп кога ќе ставиме, малце ќе ни биде ова време, но затоа да не губиме време, зашто треба да има реклами, па да почнеме да разговараме со нашите гости. Назад сме во студиото, уште едно потсетување, Костадин Делимитов ке домаќин на разговорот што ќе го води со Маријан Ристевски. Колку со кое прашање ќе започнеш? Ти си ни домаќин, со Алфа телевизија ни домаќин на сите, па ти, јас и Маријан сме гости, јас како дел од нашата информативна редакција. Со што од низата проблеми што не мачат секојдневно ќе започнеш сега? Со што ќе започнеме? Со уште една загонјаваме нашиот гостин Маријан Ристевски, председател на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, за оние кои што не следат од пред 5 минути. Со што ќе започнеме? Ајде со она што е најактуелно. Денеска гледаме дека ќе има повторно протести, односно протест ќе има на синдикатот во здравство. Независниот синдикат, таму зависен нема, синдикат е синдикат. Таму и повторно гори, бидејќи се бараат не само повисоки плати, него има и други проблеми. Вие сте од тој синдикат, од таа конфедерација, ги застапувате и овие синдикати. Што конкретно се случува таму и што бараат овие луѓе? Па, да ги поздравам денеска здравствените работници и да ги охрабрам да излезат. Тоа е получасовен протест, може и на работно место, може во дворот на организацијата каде што работат. Бидејќи стварно јас да не кажам месец-два наназад со председателот, што е со координаторот господин Боби Бојчевски, присуствував на одредени состаноци и гледам стварно дека здравствените работници имаат многу неодговорени прашања кои што владата мора да ги задоволи нивните потреби, зашто сведоци сме гледате што се случува. Напуштаат доктори. Утрово инаку само. Да, го имаше, да, Боби, мислам сега како нова личност да кажам во синдикалното движење има во него енергија и да ги охрабрувам вработените да дадат поддршка, бидејќи очигледно она што во моментов го имаат како здравствени работници не е доволно, треба јавно да проговориме. Јас кога од медиумите можеме да слушнеме сите што е како, меѓутоа кога присуствувам на тие состаноци, кога слушам дека медицински сестри, да не кажам и доктори, медицински сестри со дело на договор работат, никакво осигурање немаат, ни здравствено, ни пензиско осигурување, нон-стоп секоја година 5-6 години така да го пролонгираат и тие вработени само напуштаат.
вработените се оставува, граѓаните се оставени кои што не знам, сите сме имале потреба, сме биле дали за блиски, роднини, дали за лично за себе сме имале потреба. Еве сега нека отиде и ваша екипа во клинички центар, таму бидејќи најоптеретен, тоа што се случува по ходниците е страшно, верувајте. Здравствените работници прават максимум со она што го имаат, се трудат да удоволат, меѓутоа не може да постигнат. Човек таму здрав да отиде може да се разболи. Затоа, значи ги охрабрувам здравствените работници да се приклучат. Ние како конфедерација во минатото сме се докажале доколку работниците ни ја даат поддршката и ние никој пат нема да ги предадиме во преговорите. Има они одредени разговори, не со министерот, има со неговиот шеф на кабинет, кажуваат некој праша че ги задоволат за плата немало пари, ние тврдиме како синдикат дека има пари. Јас како претседател на конфедерација на неколку наврати и во влада сум кажал од бруто домашен производ, како се вика, тоа више економиста не сум толку, не можам да кажам, меѓутоа со експерти разни кога разговараме, во Македонија само 39,5% од бруто домашниот производ се одвојува за плати. Секаде во светот, значи секаде во светот, во поразвиените економски, да не кажам држави, до 55%. Знаете тоа што значи? Од 10 до 15% од буџетот, тоа е голема сума на пари, треба да биде распоредена на работниците. А за жал и во приватниот сектор, и во државниот, ова се случува години наназад и затоа е доведено до оваа состојба. Мора и ние како синдикати да си земеме одредена критики да си дадеме. Тврдам, онаму каде што има јаки синдикати, може да се пофалиме дека во одредена мера се почитуваат работничките права. И убаво е што сега конечно се разви еден синдикален плурализам, каде што се слуша на гласот и независните синдикати, сведоци се подпиша колективен договор, имавме ние голем удел како синдикат, прв пат се подпиша колективен договор. Ќе збориме за тоа. Да. Значи, спомнавте за платите, сега да ве прашам, што кажувате дека те малце се одвојува, но тоа е веројатно за работниците. Гледаме функционерите во држава земаат сериозни плати, си ги качија за 78%, од нова година пак ќе се зголемат нивните плати, бидејќи направија некое законско решение да се коригираат согласно движењето на просекот на тие минималецот. И сега гледаме дека за нив има, а има и одамна иницијатива законска дека ќе се донесе нов закон за јавниот сектор, па за тие да се коригираат, ама па нема законска измена, бидејќи била комплицирана. Вчера го слушнавме, нели, премиерот така кажа дека требало многу да се работи на тоа. Како коментирате овој став на владата сега? За едно носат закони преку ноќ, ставаат европско знаменце за закони кои што им одговараат, а за овие други кои што треба да им ги намалат нивните плати на тие функционери, за да има повеќе за работниците вас во државниот сектор. Значи тоа се надоврзува ки има и за нас во приватниот сектор, кој што работиме, кој што сме излезени приватно, нели да работиме, тоа е еден врзан ланец. Но тие процеси многу тешко одат. Како тоа го коментирате? Па види, јас сум, например, сум поборник и еве и со колегите од останатите синдикати кои разговаравме, ете, они напратија еден допис и законско решение, мислам, од собрание, каде што требаше да се произнесат, да донесат законско решение да се намалат платите. Тоа не го направија, ќе 6-7 месец земаат покачување, сега најавуваат дека ќе има некое намалување, меѓутоа не знаеме во колку процент ќе биде, што ќе биде тоа и како ќе значи, од кога ќе важи. И сега знаете кога имате еден период каде што секој че са политика се меша, меѓутоа за жал све е кај нас политика, се во едно предизборие да се понуди на такво законско решение, да не кажам малце закаснато, меѓутоа можеше тоа ако они, пошто се створи голем револт кај работниците уште од првиот месец кој им се покачи платата. Тогаш ако стварно мислеле дека ствара револт, требаше тогаш одма. Што е проблем за ни владата да предложи? Ја слушам што е проблем. Ја вакам парим гледам. Премиерот вчера кажа, станува збор вика за министри, за пратеници, за суди, за градоначалници. И сега тоа се фактори од државата. Кај нас тие се факторите од државата. Што повеќе имаш политичка функција, толку си фактор. Работникот е на најниски гранки. И тие фактори се они веројатно мерат сега таму, така? Мерат. Непопуларно е меѓу нив да се ги намалат платите и затоа е очигледно тешко оди. Но... Да, знаете како? Они сега имаат размислување кај неф, еве ние ќе намалиме плата, што каже Искра претходно кога разговаравме, демек еве ние намаливме, ама нема за вас пари. Ке се лутат судиите, така? Ке се лутат. Затоа јас си викам на колегите, нека земаат они плата. Нека земаат, ама да ја работат честно и да заработат тоа што го работеле. Зашто немој сега да ме свати некој поручник, ќе кажам еве јавно. Од тие позиции некој што ги има, ја гарантирам дека има некој од нив што ќе работи без плата, од тие привилегии што ги имаат. Зашто до сега, ајде да бидеме реални, министр, премиер, некој директор на некои јавни предпријатија огромни кај што има голема одговорност. До сега они нема никаква одговорност. Јавно предпријатие ќе го пропасти, загубар,
сведоци сме да не ги именувам сите, пошта катастрофа, еве железница се нешто малце кој беги да живне, никој не водел рачун, кој како ќе дојди, пропаѓа. На времето имавме воз чрез железница до Белград, до Михен, Штутгарт, сега немаме до немаме ни до Кичево, ни до да не ги именувам сите. Значи не се водело рачун. И сега тој како директор седнал, тој има можеби други привилегии, во минатото зборам, се трпале загуби, не плаќа, нема никаква одговорност кога ќе дојде негова смена. Затоа ја викам нека земаат плата, ама нека имаат одговорност. Кога ќе седне на тоа место, дали е министер, дали е директор, треба да знае дека ако нешто погреши ќе одговара. Гледаме што се случува. Се менуваат закони за кривични постапки. Тоа сега да прашам, каков мотив е да одговараат со овакви измени на овој кривичниот законник токму за овие именувани функционери? Им се намалуваат казните за злоупотреби дури и при јавни набавки, тендери. Па тоа кажам, значи они прават тешки злоупотреби, а не одговараат ништо. И сега ако имаат плата, значи која беше поентата? Он треба стварно треба да се плати. Зашто викаат се некој ја донирам или сај да видите да збориме отворено 1000 евра земаше министер или некој директор, а живее како господин од каде? Со 1000 евра ако праша некој како би ти господин живееш или некој се вика ја од тие пари ги донирам. Чекај бе шефе, ти ако ги донираш тие пари, па како така луксузно живееш? Ајде со тебе еден месец, еве, ти колку имаш 1500 евра плата? Ајде ја ќе живеам со тебе месец и пол, кога излегуваш надвор да ми кажеш, денеска трошам за струја, плаќам за вода, за парно, за гориво, седнувам со другари, со колеги, кафе, едно друго, да видиме колку пари трошиш ти месечно, со таа плата живееш како господин од денешка покажувате голем капитал. Како работникот не може со скромна плата не може да преживее, а не, значи која ми е главната поинта, нека земаат плата. Таа бројка е 1067 вработени. Сега нека не глумат барем лудо, нека кажат ова што го зборам. Луѓе на нас ни треба плата за да имаме одговорност. Ние до сега немаме одговорност. Сите директори што биле, сите министри, па еве гледаме 16 милиона министра за внатрешни работи плати само и тоа ние како синдикат можеби сме заслужи за тоа. Ја го тужиме министерство. 16 милиона евра. Што требало да плати бонус плата, што требало да се платат преку не само Министерство за внатрешни, секаде. Кај што требало да се плати бонус плата, прековремени сати, работа во недела, храна ноќно време. Никој не плаќа, а знае дека треба да плати. Чекам, нека ме тужи некој, нека дојде ова адвокат, па извршител, и место да плател 1 евра или 2, некој плаќа sa 16 милиона и никој пак сите ние го плаќаме и нема одговорност. Затоа дај му плата 2000 евра, министер си нати две. Ако направиш грешка се знае кај ти е патот. А ние се сите земале плата. Ја пачека, нека земат, нека имаат одговорност. А они ако земат ќе бараме и ние. Што имаме од тоа ако речи ЕВБ нема 78 10% земе, ама не барајте и вие. Павна да не се повторам. За тие 1000 вработени што се раководни структури без плата ќе живеат. Треба некој пат и отворено да збориме. Ако слушаме кој кажуваат они некој од нив дека без плата живеат или вака зборуваме дека тие да бидат големи плати, а гледаме како живеат. Очигледно не живеат само од плата. Па тоа што го кажаве претходно, а нема да не се правиме луди, треба да отвориме, треба еднашко држава да се отворат картите. Јавно да проговориме. Да се надоврзам, ако може бидејќи ова ни беше првата тема со гледачите денес, еден гледач духовито рече ич нека не креваат европско знаменце, бело знаме нека. Па ви го даме имаме креваато бело знаме, само не сме да се предаваме. Ама не е тоа решението бело знаме, више кај да се предаваме, не сме да се предаваме. Ова држава тврдам има капацитет, има ресурси, има паметни луѓе. Само треба ни една власт не се предава сама. Само треба вистински луѓе на вистински места. На гледачите им ветив едно прашање кое што ќе ви го поставам, односно повеќе се дискутираше на таа тема, некако ги сублимирав. Се започна со тоа што една гледачка рече дека немаме критична маса. Потоа друга рече дека имаме само акција од властите, нема реакција од луѓето. Сведоци сме за други држави, еден кој ќе се крене веднаш како има поддршка од другите и на крај еден одговор, заклучок од страна на еден гледач беше тоа затоа што во сите синдикати е навлезена политиката. Според вас кој е одговорот? Зошто немаме критична маса? Политика точно има, меѓутоа најодговорно тврдам за мојот синдикат нема политика бидејќи и аргументите, фактите го говорат. Јас веќе години наназад сум со синдикалното движење и постојат и аргументирани факти, снимки на социјалните мрежи, пресконференции, пишани медиуми. Онај момент кога една политичка партија е на власт, без разлика, се знае, ВМРО или СДС, кога беа ВМРО на власт, јас јавно ќе кажам, сум учествувал и таа шарена револуција. Имавме сите идеја дека нешто ќе се случи во државата, ќе има правда, ќе има мир, конечно ќе мрди напред, ќе се случи демократија во Македонија, ќе живееме сите среќно, убаво. Што се случи? Правда, нема значи, тогаш им бев добар. Сега кога правиме протести и штрајкови, сега што сум ВМРО-вец? Лош, па да. Така у Македонија, ако се соедните се СДС, да не се повторувам. Граѓаните, работниците имаат голема моќ. Ама проблем е да се обединат, кај нас е све исполитизирано.
ама полека гледам дека работниците сваќаат. Без разлика, знаете како, ние беше останали многу малце народ во државата. Многу малце граѓани. И сите, да не кажам, се познаваме меѓу себе, да не зборам во помалите места. И сега, за жал, ние сме пробали неколку пати, сме успели некој протест да направиме подобар, со повеќе граѓани. Меѓутоа, се тврдам дека кај нас сега, барем во овој момент, само политичка партија може да направи некој протест саглан, јак. Најверојатно и за извршителите ќе проговориме. Ние сега имавме протест на дождот. Ние не се откажуваме. Не може граѓанин дома што има проблем со извршители, било каков проблем, да седи дома некој друг да му го решава проблемот. Мора да го кренеме гласот, бидејќи и државата веќе ќе ни отиде ако ќутиме, ако молчиме. Со молчење гледате до кај доведовме. Ништо никаде. И дури децата така да ги учиме, све да учиме, ќути, молчи, а некој да си тера свесно гледаме, значи знаеме што се случува и молчиме. Тоа не можам да го сватам. Не, кога ќе види човек и бројка, мене да речеме ме фаќа страф која видов онаа бројка пред некој ден за сиромаштијата, 500 000 луѓе у државава се статистика не го објавува. Така со 200 денари. Со 200 денари во джеп. 500 000, значи тоа се невладини организации, меѓутоа сериозни. Едни од представник убиенски економски институти. Така че го спомнува господин Бранимир Јовановиќ, кој што е во цена многу како економиста. 500 000 луѓе со 200 денари, ни 200 денари дневно. Мислам, тоа е, не знам како да кажам, па сме Европа, па живееме у економија која што функционира со Европа и се тоа кога ќе го слушнеш како податок, чуди што луѓето пак се мирни, дали се лесно подкупливи у таква ситуација кога се многу сиромашни, па сега го злоупотребуваат овие што се на власт. Не знаме, вие повеќе имате. Еве ќе ви кажам, не само оваа власт, сите власти досегашни ја имам секоја власт нели? Секоја власт има искуство што правеле. На пример ќе се јават одредени работници во некоја предпријатие, гледат, сакаме вика кај вас да дојдеме во вашата конфедерација, као синдикат, јаваме застапувате во ред, дојдите. Значи они се најхрабри се гледаат. Поминува, верувајте, одреден период од денешка, чекај да видам, тогаш газдите или директорите по јавните предпријатија, шефовите гледаат дека сака некој, за жал тврдат во соработка со одредени синдикати. И се надевам дека, знаете како синдикат, ние сме бетер од политички партии. Сад членов отишол вамо, да не тоа е голема тема, сега преговараме и со имаше меѓународна организација на трудот. Не може ти работник ако сте вие член во некој синдикат 3 години има статут, не може да поминете кај мене во синдикат. И како ние ќе се бориме? И како сега барате на вас власта ви дала пред било која власт 3 години ви дозволила да напишете во статутот дека нема да се отпишува и вие не смеат да дојдат кај Марен или кај друг синдикат и сега барате работниците од вас да штрекувате кај што ве заштитил, не може да дојдат членови вамо. Значи има многу можеби со овие банални прашања, меѓутоа се суштински за конечно работникот да се освести. Не може да се отпише од еден синдикат, отиде во друг 3 години мора да седи кај мене. Права иронија и викам, дај тогаш ние членовите што не се сега, ќе направиме статут до пензија и 3 години после пензија нека ми плаќа чланарина уште. Политички партии, пратеници што го гласале од една партија во друга, во трета, не знам кај од државата што одлучува да во кој правеќе се движи, не може работник да се отпи. И затоа е задушено работничкото движење во Македонија. Се дека овие стеги не ги ослободиме работникот сам да може да процени кај да оди, тогаш се дека имаме вака зачаурени синдикати се уште за жал кои што се ставаат сигурно во сервис на власта, ама ти да ме штитиш да не може да си останеме с такав голем синдикат да си уживам во сите тие удобности што ги имам. Ја мислам тоа ќе го ставиме, точка ќе ставиме таму и ќе почне граѓанинот да се освестува. Мора да проработи свеста кај граѓани, без разлика дали се македонци, албанци, срби, турци, роми, да не ги збројам сите. Сите се незадоволни. Ги гледам по улица, разговарам со луѓето, бараат спас. Ја викам што да правам, луѓе, тоа ми е мене моќта. Да ве повикам, дојдите, што да правам? Абе не направивме ништо за извршителите. И сам викам, дај ми да ти ја платам сметката. Викам, дај ми ја че ти ја платам. Како не направите ништо? Нели се менуваше закон таму, нели се намалуваа некои ингеренции? Што е проблемот? Катастрофа. Проблем што да ви кажам, проблемот е што и понатаму ја сега увидувам извршителите, да, окей, меѓутоа адвокатите, нотарите, тоа било страшна работа како се. Добро, овој податок вие имате изнесено, верен ли е дека за паркинг од 60 денари некој морал да плати 18.600 денари? 16.800. Еве тврдам пред цела. Не можам пресметам колку пати поскапо платил. А видите, значи за паркинг точно
Од 60 денари. Па 2 сата, дали бил паркиран Добро. по 30 денари, за 60 денари дојде на протест, ме побара, ми донесе 16.800 дека треба да плати. Колку пати постап? И што? Па ова дали го има во некоја држава, некој нека ми и дај тоа ништо. Па мора да се плати. Значи ние не сме како синдикати или како останатите здруженија што го тераме овој проблем за анархија да владее во државата, никој да не плаќа. Меѓутоа, да ми каже мене некој за 60 денари дека 18.000 и амбасадите сите више не можеме да издржиме, ги известуваме дека ваков грабеж се прави на сите се здружени, значи почнувајќи од доверител, значи градски паркинг. Јавно ќе кажам, ако и треба на градоначалничката пари, нека се засукат, нека најде пари на друго место, не на вакво. Некој ќе рече може да тоа не било нејзино време од другиот градоначалник. Океј, еве јавно да праќам порака, нека се јави во градски паркинг, нека праша дали има вакви предмети сигурно кај што за 60 денари се плаќаат 18.000, нека ги стопира, нека направи едно добро дело. Значи, ова е страшна работа, ме разбирате? Кај го има ова? Ами сигурно не е само овој случај. Не, имаме таму колеги, прашуваме по исто е во ПОЦ, тој центарот што е паркингот на центар што е, исто. Вика по 50 по 100 такви пишуваме секој ден. Замислете за 60 денари паркинг, 6.000 адвокат пишуваат. Зошто е бе адвокат? Па има ли таму по тие компании вработени правници? Па да напише тој еден допис. Што треба да се направи? Закон некоја се менува? Па треба свеста да проработи. Закон има закон за застарување, не го почитуваат. Значи има закон, сменет закон. Да, они кажаа дека нема да почитуваат, ќе остане како што се да. Еве, јавно че јас го почитувам господин вице-премиер што е како се вика сега ми се блокира мозокот. Повеќе ги има. Не, вице-премиерот што е за економски правници, Бетичи. Искочи на телевизија сега пред некој ден и убаво кажа, тоа е правнички, така треба законски. Дека не има сега данок за закон за солидарен данок. Да платат компаниите. И сега они не сакаат годарен уставен суд и Бетичи вика без разлика законот е донесен, се додека не одлучи уставен суд треба да плати да функционира. А како овој закон не функционира? И овој закон, овој не е алвачески тефтер, исто го донесло собрание, председател го потпишал, излезе го во службен весник, не функционира. И адвокати, нотари, суди, доаѓаме до таму кај што стално не критикуваат дека правдата е рак рана на држава. Од правници пропадна државата, сум кажал неколку пати. Државата од правници, и ако не се супростават работници и одредени интелектуалци, сигурно начело со вас новинарите, и некоја политичка партија што конечно ќе почне да движи Македонија во прав колосек, овдека нема да остане ништо. И последно прашање, бидејќи толку имаме време, зборуваме нели за пари, за трошење на државата, слушаме како опозицијата бара да има двојни избори. Главниот мотив за тоа е да се заштедат пари, бидејќи станува временски рок од 2 месеца, од мај до јули, за председателски парламентарни избори. Власта не сака тоа да го слушне. Станува збор за зборуваат од 6 до 10 милиони евра. Вие како еве представник на работниците, толку ли е битно да има од 2 месеца 2 пара избори да имаме, или тие 6 до 10 милиони евра може да се искористат попаметно нешто? Види, све е политика, меѓутоа ако стварно ова се случи, следиме ние секојдневно и да не сакаме, од тоа зависиме, доколку стварно се случи да има председателски избори, а посебно парламентарни, ние како синдикат ќе имаме состанок, јавно ќе кажеме нашиот став, што за тие избори како да настапат, ќе ги повикаме работниците, сад колку ќе не послушаат. Затоа како синдикат јавно, мада синдикатот може некој ќе каже не треба да се меша во одредени прашања политички, меѓутоа ова е прашање суштинско, кај што кажавте голема сума на пари се работи, да. Ние еве јавно кажуваме, еве прв пат го кажувам. Значи прв пат го кажувам во емисија јавно. Доколку се случи да има посебно председателски избори, посебно парламентарни избори, ние како конфедерација ќе одржиме состанок и ќе го повикаме нашето членство како да постапи во таква одредена ситуација. Маријан, благодарам, кратко е времето, многу теми имаме. Јас би сакала да споменем уште едни работници, затоа што денес е Свети Тома, ден на градежните работници на Македонија. Еден податок кој што го прочитав, сам по себе фрапантен, а тоа е дека македонскиот работник има двојно повеќе шанси да загине на своето работно место отколку работникот во ЕУ. А не дека има шанси, тоа и се случува за жал. Ама ме радува па од една друга страна што еве сега не може да најдат работници за Бехтеленка. Се освестува полека работникот македонски, она што го кажа претходно.
Не можат веќе да најдат работници. Не може некој да си игра шахмат. Им правиме ни едукација за безбедност и здравје при работа, како да постапат, што да постапат. Одредена бројка заминуваат во странство и сега они молат да најдат работници, па нема. Никој не сака да работи со ризик кај што може не знае дали како ќе го заврши работниот ден. Има многу теми, пропаѓа еден голем гигант Фени, за жал тоа катастрофа. Ние имаме тогаш разговор со колегите синдикалци во Фени да водат рачун. Имаше една компанија која сака од Швајцарија, G-Sol да се вика, на нејзино име, место тие овдека наши внатрешни големи моќници ја презедоа компанијата, искористија што беше внатре ресурсите, печки, едно друго ресурси. Голема тема е таму, тоа е голема тема, ама темата е битна што на крај работниците, а не е мала бројка да нека може 1000 не знам се нема ти платане што тоа е. Ќе останат без екзистенција. Зошто? Повторно со неодговорно работење, со грабеж, со неодговорност, што нема и на институции. Таму треба, не само таму, многу бетон пропадна, многу има теми, многу има ресурси Македонија, па кажувам, овој пат треба да видиме што ќе се случува на изборите. Има многу теми, многу проблеми, затоа ние сме тука како Алфа отворени секогаш за вас и за останатите да зборуваме отворено за темите. Освен ако не ги напуштаат нашите своите пресконференции поради нас. Ви благодарам и на двајцата за гостувањето.